Инфлацијата во април е 0,6%, што значи практично и како да нема инфлација, истакна денеска на пресконференција министерот за економија Бесер Дурмиши. Вели дека не се забележува драстично покачување на цените на производите, па како што додава, мерките од изминатиот период вродиле со плод. Официјално податоците покажуваат дека, официјалните податоци покажуваат дека инфлацијата за април е практично нула. Во споредба со март имаме покачување само од 0,6%, зголемување. Во споредба со април минатата година, инфлацијата е 2,6%, што значи дека не поминува 3% и е во стабилна фаза. Цените на храна се речиси непроменети, само 0,3% годишно зголемување и морам да го потенцирам дека ако споредиме месец април со месец декември 2024 година, имаме дефлација од 1,3%. Значи имаме намалување на Во оваа прилика Дурмиши им порача на дистрибутерите, производителите и трговците да се однесуваат одговорно и да не ги покачуваат цените на производите без економска оправданост. Додава дека инспекции постојано ќе бидат на терен и во наредниот период, и ако се забележат зголемување на цените, ќе следуваат и поригорозни казни. Ако оди покачување на цената, да речеме, 10%, 15, 20% покачување на цената на одредени производи, и ако ова се утврди од Државен пазарен инспекторијат, значи, во писмена форма не известуваат, ние имаме сектор внатре што прави анализи врз податоците што ги зема од ДПИ и врз основ на тие анализи, врз основ на тие податоци што ќе ги земеме, ќе донесеме, пак кажувам, поригорозни. Дурмиши истакна дека доколку има потреба ќе се менуваат членови од закон, со цел Државен пазарен инспекторат да може да врши контрола и на цените на производите на зелените пазари.